И добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте 102 епизода, трета сезона Тешки мовети, и како што ветивме, како што баравте, посебно супер фановите и членовите на Infomax каналот, на анкетата која што беше само за членовите на Infomax каналот, вечерва гостин во Тешки мовети е новинарскиот уметник. Некој ја викаат класната, таа сака да не ја викаме класната. Човекот, жената која што е хроничар на многу времења, хроничар на политичката деградација, хроничар на обштественото уназадување одминатиот век се до денес. Мирка Велиновска. Добро вечер и добро дојде во Тешки мовети после 2 години. Фала на ова, морам да се зајадам. Значи, пошто нели живееме у, како се вика, постмодерен, неолиберален фашизм, нацифашизм, сега, и нели они имаат проблем со означување на народовите. Ти рече човек или жена? Човек, поимо човек означува човечко существо. Да, ама... А жена или маш требаше да речеш? Па гледа, човекот... Жена, тоа кажувам, жена тоа е надоградба на човекот, затоа у таа смисла го кажувам. Тоа е плюс поени. Не. Плюс поени. Не. Да потенцирам. Значи ти у ствари кажуваш дека јас сум жена со јајца. Со мадиња, така? Абсолютно. Значи, трансгендер некој измеѓу, така? Или сум човек, као што си и ти човек, или сме ти си маш и јас сум жена. Сите мажи се луѓе. Ама не, сите жени се. И на некој мажи никош не им пагаат јајцата, така да. Тоа да го слушам. Сите мажи се луѓе, а ова остане. Жени се на доградба на луѓето. Надградени луѓе се жените. Тоа сакав тоа го кажам позитивно, а којте. Ја нема да ја примам таа. Надградени луѓе. Ај да се вратиме на сериозни работи. Јас најпрво да им кажам добро вечер јас на гледачите и морам да кажам дека ми е чест што сум денеска со вас во студиото, бидејќи ваќе ќе научиш нешто. Сум мучал од вас, сум гледал ваши емисии, гостувај. Може. Сум ги гледал гостувањата, сум ги читал вашите текстови и буквално се што напишавте, се што кажавте пред едно 10-на 15, па и 20 години, денеска се исполнува. Јас ќе почнам да го цитирам Си Джинпинг, кој што му се обрати на Путин и вели: "Доаѓа промена која се нема случајно повеќе од 100 години. И ние сме предводниците во таа промена." Вие за ова говоревте многу одам. Која е таа промена која што денеска ни се случува и какви се тие поместувања кои што допрва ќе ги гледа? Пред да одговори Мирка, само да се обратам на гледачите, да им кажам шер, лайк на вечерашната емисија, споделете на што повеќе места, за што повеќе луѓе да ја погледнат, да го погледнат вечерашното гостување. Мирка, повели. Значи, у блокови ќе си разговараме се вака. У блокови. За да, еве, уште еднаш го појаснам моментот во кој се наоѓаме. Може на повеќето луѓе не им е јасно што значи тоа промени, радикални промени, не, значи до непрепознавање. Што значи тоа и кога се случува и како се случува, заради што се случува. Јас многу пати сум го спомнувала тој за мене историски момент кога сватив дека моите колеги новинари со така наречени звања и титули, да речеме, ја никогаш не сум се борела ни за позиција, ни за место, ни за ништо. Сум се борела за суштина, за срж на тоа што значи да известуваш или да информираш, какво страотна одговорност е, правилно да информираш луѓе што читаат, слушаат или гледаат, да сватат за што се работи кога се говори за големи
турбуленции во политика и промени. Ова го кажувам заради Латас, кој беше и не знам магистар на некој студии новинарски, нели, во МРТВ. Пред, мислам дека Асма беше водител. Седиме ние двајца, ја им викам. Значи, кој е време? Викам, ова време во кое сега живееме, толку брзо ќе рокне да нема да го препознаеме светот. Тоа, после 11 години, со Миленко истото го кажува. И вика, Латас, тоа нема да го заборам. Ти ова што збориш е чиста езотерија. Го гледам, вика, види, со вакво знаење за диалектика, значи за течење на времето, постојани промени, ти не можеш ни едно предавање од 45 минути на твоите студенти да им одржиш. После тие 45 минути ти све си завршил, джабе ти е и семестар и све, немаш што да им кажеш. Промените, или, ајде да зборам, квантната физика, ти кажува, така е устроен космосот. Диалектика, се тече, се се менува. Све што се раѓа, расте, се развива, старее и дегенерира. Тоа се цели процеси, циклуси. И пак се обновува. Светот не стои, светот е дел од космосот и нормално е дека кога ќе дојде мигот, еден систем на вредности, парадигма што ја вика, да престане да продуцира нова вредност. Тоа е првиот знак дека настанува период на гангренозни појави. Гангрената прво ти зафаќа прсте, па ти гнои, не знам, мал прст, па го зафаќа. И идеш, идеш, ако не се сопреш, ако не дигнеш рачна, ако не констатираш дека гнило е и мора да се хирушки да се делува, ти ке продолжиш да гниеш додека не рокнеш, додека не засмрди све, не прогние све. Тоа е основата врз која почнува историја. Мораш да знаеш, за нас што сме студирале историја, беше енигма доскоро. И сега се прашувам, како е можно крај очи со сите сетива елити да не можат да намирисаат дека доаѓа време на зараза, на гнилеш, на дегенерација. Како е можно? Затоа што ако го видиш тоа, ако си одговорен субјект, поединец, група, политика, елита, ќе дигнеш ручна да не ти пропадне целата, како да ти речам, целата историја што пред тоа си ја имал. За мене беше необјасниво доскоро. Абе, една империја или една ваква ситуација, пошто од кога е човештвото организирано у заедници, ова се појавувало и се менувало. Како е можно ни една моќна империјална сила или, не знам как, царство, кнежество, да не успее да застане пред амбисот? И стално за тоа со леманиве глодари
говорим затоа што татко ми ми купи книга за флора и фауна као дете и гледаш Атенборо кој го гледал, цел филм имаше за нив како на циклус од 4 години, фу, сите трчат ко лудаци во еден правец незауставиво до карпа од која се фрлаат у колективно самоубиство цел род и природата, космосот, ручна дига, цела генерација се фрла, последните редови што стигаат до карпата кочат воп, за да можат да се вратат назад, да се обнови родот. Е сега, од леманите Евен Лугево, ги гледаш пред твои очи и да не веруваш, знам дека никој не верувал. Мајка ми кажуваше дека не верувале ни они као партизани, кога ја пееле песната Америка и Енглеска, биче земја пролетарска. Видаш? Дена мамо вика, кај, ке видиш, вика, еј, они пееле тоа, знаејки поише за диалектика, отколко вие нашиве сега. Затоа не веруваа која пишував и која кажував. Нема да ја има Европска Унија. Нема да постои. Зошто сите, ова денеска што го гледаме у Западот, ова беше последната фаза со Калигула. Распадот на Римското царство. Не пуни 4 години беше император. Деградацијата, дегенерацијата. Сите ја видоа кога е натера цела војска римска да собира школки и ракови мртви на крајбрежјето со кофи да ги однесат у сенатот, да ги истурат, тоа било неговиот триумф, пошто го победил Нептун. Нели? И сега ги замисли ги генерали, војска. Похоро со како Фукујама што така кажа дека е крај на историја. Па тоа е, ја зато имам тука све. Имам црна листа на сите наши дегенерици да се знае или како што ги рече Медведев космички кретен, космички кретенизам е ова сега што го гледаш. Добро, кога споменавте Римската империја. Ние го гледаме буквално распадот на Римското царство пред наши очи, затоа што конкретен ќе бидам. Инфлација е еден од симптомите. Мигрантската криза беше еден од симптомите, нели? Големата преселба на народите, сите сме учеле по историја. Блуд и разврат. Корупција имала огромна во финалните стадиуми на постоење на барем на Западното Римско царство. Постојани војни и огромни трошоци за воени операции надворот од територијата на империјата. Сега ќе ти кажам, сите овие работи ги гледаме и како има и домашни елити, аналитичари, луѓе кои што не го гледаат тоа. И не гледаат да се позиционираат, бидејќи секоја криза е нели шанса. Треба се позиционираш само. Не, треба прво да препознаеш, знаеш, ако имаш инстинкти. Мајка ми тоа ви кажа. Ја многу сум учела од рационални луѓе. Не само од книги. Книгите можеш и погрешно да ги читаш или да ги разбереш или погрешни книги да читаш. Ја прашував мајка ми како знаевте, како треба да действувате деме Втора светска војна. И како треба да се борите, со што да се борите. Ништо, голи боси. Вика, срцето ни кажуваше. Значи, не го консултираш мозокот кој може да ти биде загаден со разни идеологии, пропаганди и све, него треба да си веруваш на инстинктите, на она што ти го кажува здравиот разум. Значи, тоа е темелот, за да не преиш катастрофални грешки. Значи, кој ќе го научиш тоа, ти знаеш и како да ја гледаш историјата, ти која збореше за големи преселби на народите, тие од кога постои човештвото биле. Мотивирани или од барање на ловишта, или подобри услови за исхрана, или вода немало, ова, он. Да речеме, еден од најголемите
екзодуси кои направија промена од ваков тип као сега ние што ја живееме е 1771 година пред нашата ера, значи у време на пикот на бронзената ера, кога наеднаш од медитеранските држави, дали републики, дали царства, кралства, тргнаа со бродчиња кон Северна Африка, кон Египет. Египет беше тогаш најпросперитетна, еве да речеме, као Америка, денеска Америка. Со бродчиња, чамчиња, немало ни бродови, не. Од Сицилија, сакаш, од, значи, целиот Медитеран, Крит, Микена, сите со бродчиња, инвазија у Египет, развалување на царството, до ден денеска не може да сватат западни историчари. Како е можно преку ноќ помалку способни или помалку помалку бројни, понемоќни, ама у чопор се истовараш у Вашингтон тогашен, да, и ја развалуеш Египет, бронзана ера завршува, почнува железната ера. Почнуваш и технолошка револуција и све. Со такви чамчиња. До ден денеска, кои биле, какви биле. Јас сум била, еве, у Крит, тоа посебно подрачје ме занимаше, и гледаш. У тие палатите, остатоците. Како изгледале? Никој не бил повисок од 1,60 м. На престолот камен седнат, не би ти консумира 48 кила, бе, тогаш, девојче. Не украдете. Не можеш да, човече, не можеш да седнеш. Вулкацко едно. 1,60 м, највисок. Е, сите тие джудженца имале една предност. Не биле заробеници на бронза. Си правиле оружје од тоа што има. Железо ќе го исковаш, ќе го направиш 10 пати појако. Бронзата ќе се свитка, ќе се направи. Го фрчосале вака го направили. Немало, Египет немало армија. Оха! И све имало. Супериорни. Владееле со цела Африка практично. Да доаѓат, ете, така. Е, сега ова, ние што го живееме, е една од тие фази. Не можеш ти, која ќе... Ај, вака, да скокнам. Овој муабет сме го правиле со Кристофер Хил, кога дојде да биде амбасадор во Македонија. Он беше еден, единствен, у ствари, американец, кој беше, да речеме, надпросечно интелигентен. За разлика од сите други. Амбасадорот на САД сега што е во Србија. Сега што е во Србија, беше во Кореја и така. Значи, тој тип ми викаше, шо се занесуете бе вие дека ќе правите слободни избори? Ние у Америка сме немале никогаш слободни избори. Викам, тоа се гледа, на секо, пред секој избори вие си ги менјате границите на изборни единици. Не се знае кој пие, кој плаќа, кој... Па вика, и вие не можете да правите избори слободни. Зошо? Па невозможно е тоа. Не даваме ние. Викам, добро бе, ти си размислувал ли шо ке ви се деси еден ден? Ова го памтам како сега. Сум го пишувала, никогаш не ми одговори. Вика, нас ни се може, вас не ви се може. Ние можеме, ние светот го гледаме као стакларска
продавница. Оли се спомни. И да, и ние можеме ќе се размафтаме, ќе спокршиме све, нас ништо нема да не кошта, сите вас ќе ве кошта. И ја со оваа логика што ме учеа мене нормалните родители да мислиш, да логицираш за да знаеш да донесуваш правилни заклучоци. Најпросто прашање ми е: си помислил ли некогаш дека ако на овој слон ваш му натрчат милиарда комарци од цела планета, милиарда само, дека нема дупче на кожата низ која нема да пројде отров? Во еден момент ќе го покријат слонот и ќе падне и ќе умре. А, не може тоа. Може, може. Еве го моментот. Гледај Америка за колку, за помалку од една година од која почна ова со Русија, со Украина. Да. Гледај на кое дереже Америка. Од Африка ги избрка. Нели? На клоци. И нив и европејци. Па нормално. Па они се исто, како ти кажам. Тоа се вандал, диви племиња англосаксонски. Од близкиот и средниот исток